Во трката да се освојат гласачите, кандидатите за градоначалници и советници се почесто ги користат социјалните мрежи за собствена промоција и презентирање на своите проекти. Живот за сите и доаѓа нова ера се двата слогани кои во изминатите 15-тина дена најчесто може да се сретнат на Твитер, Инстаграм или Фейсбук. Фотографија од секојдневните активности на кандидатите за градоначалници, видеоматеријали како и вклучување во живо од пресконференции, ги преплавиат друштвените платформи. СДСМ и ВМРО-ДПМН за прв пат имаат еднакво мислење и се служуваат дека социјалните мрежи се алатка со која лесно на гласачите може да им се презентира предизборната програма. Нашиот кандидат и ние од нашиот сектор за медиуми ги користиме овие социјални мрежи. Можам да кажам дека ни се на врвот од оние приоритети, затоа што така сме поблиску до граѓаните. И со еден начин, ако сакаме да прошириме веста на уште поголема сфера, правиме така наречено бустање. Тоа е еден популарен начин, ајде да речеме спонзорирање на веста, што може да земе еден поголем обсек. Значи тоа би дошла бројка од 20.000 прегледи, 15.000 прегледи, значи се вкупна бројка што не е за подценување. Имаме голем број следбеници на нашите социјални мрежи, меѓутоа од тоа што досега го имаме забележано, најмногу внимание кај граѓаните имаат видеата. Постојано гледаме во моментот колку луѓе го следат тоа вклучување во живо или колку луѓе вкупно го имаат изгледано до тој момент во кој што го проверуваме тоа. Сепак социјалните мрежи имаат и негативни страни, сметаат и Ангелова и Санева. Сведоци сме на критики, напади без да се внимава на вокабуларот, а токму во интернет пространството не се почитува ниту предизборниот молк. Случаен лапсус може да ја урне кампањата како кула од карти. Ова е и позитивна страна, но и негативна страна за кандидатите. Ако постои некој лапсус или пак нешто што кандидатот не сака да го види, или не сака веќе да постои и да го избрише, луѓето може да си го симнат и секој да поседува видео снимка или тоа да биде некаков доказ што ветил кандидат. Затоа овие социјални мрежи имаат и негативни и позитивни страни. Гледаме сето тоа да го доведеме до минимум или доколку постои некоја таква вест, ние се обидуваме тоа да го поправиме и да ја покажеме вистинската слика на граѓаните. Активното користење на социјалните медиуми трендовски го почна Барак Обама, за чија кампања се грижеше цел тим, а нивното искуство како посебен предмет се изучува на факултетите во Америка.